Меѓуетничката реторика во речникот на политичарите е се повеќе присутна секогаш пред одржување на изборите. Првиот човек на Центарот за слобода цивил, Џабир Дерала, смета дека повторното актуализирање на меѓуетничките тензии се забележува на терен, но и на социјалните мрежи. Според него, ваквите тензии се очекува да се интензивираат уште повеќе. Тоа што ние можеме да го забележиме е дека одредени политички партии, кои се разбира и во минатото се покажале како националистички, сега уште повеќе го интензивираат национализмот во својот вокабулар и се разбира на терен. Тоа што го гледаме на терен и во социјалните мрежи, исто така сведочи за едно интензивирање на говорот на омразата по етнички линии. Според социологот Али Пајазити, во оваа ситуација треба да се постави прашањето: дали сакаме во нашата земја да градиме етнички поделби или мултиетничност? Чешет национале осе етнике, осе етноцентризми, ашт карта че пре тон дhe që shpije drejt fitores. Për këtë arsye, mendoj se në këtë drejtim partit politike në një mënyrë të tërthort ose indirekte po nxisin disa debate shumë të nxehta që popullin e çojnë peshë, pra që tek taboret e veta politike shkaktojnë një mobilizim social të veçantë, sui generis, dhe gjithashtu tek masa e rëndon, pra iniciojnë të menduarit se vallë, thua historia ka ndryshuar ose sërish gjendemi në atë fazën e balkanizimit, kur ndarjet etnike pa janë ai kriteri që e ndërton shoqërinë tonë. Ova следи по недоразбирањата меѓу политичарите. Вице-премиерот Бујар Османи рече дека доколку во врска со извештајот на Венецијанската комисија се постапува пристрасно, тоа може да влијае на рамнотежата на односите меѓу албанците и македонците. Ова предизвика реакции. Христијан Мицкоски го оцени како закана, а Зијадин Сила рече дека од албанците не се очекува национализам, туку од македонците. Зоран Заев изјави дека нема да дозволи да се вратат старите прашања кои ќе го поделат општеството.